Прво се запали собата број 3. Противпожарни апарати немаше, а обидите за гаснење беа со вода во пластични садови. Ова во сведоштво за Дојче Веле го раскажува Ибин Емшиу од Италија, кој во несреќата ги загубил својот брат и татко си, кои дошле на годишен одмор во земјава, но по заразата завршиле во болница. Тој тврди дека сите пациенти во монтажните соби имале свој близок, па во болницата имало околу 50 луѓе. Си невроп, ќе ме и пат крет. Системет ме активизува вет на сензора, уи портафик зјари. Мир под пактен киш пат на бомболет ме плюр пер ме фик зјари. А ти скиш азија. Киште кина умундоши ме фик зјари ме ца пластика ќе киш ати банјо. Нерас ќе не ришим ати, флешим ати, домеќон кина ќе нафор 52-та мбренда ме гјит пациентат. Секрет фамилиарите пациентеве ундодешин на теј. Ќе и рушин дит е на. Ибин вели дека морал да плаќа по 1000 динари дневно на болничарите за да го негуваат неговиот неподвижен 28-годишен брат кој болидувал од церебрална парализа. Раскажува и дека два дена пред несреќата на роднините им било кажано дека болницата ќе се затвори, а по пожарот добивал закани по живот за да не кажува што видел со своји очи. Ерф пунат е пагеса, е пранун е не мкендиму тихерн дит, че мкендиму кум паговар. Пе лој персонаш мкен корценувар, мос јеп интервиста, сепсе ки кој де се дот врасинг тун Македони. По уне е киша тон, кту јам, превдекес нук е куме, не се паска чашту шпирт лига, па моралиста, че вриткан, njerëzite pa fashëm që e kum qu babën në spital me shëru e kum marë djegur për një gabim që ka ndodhë ati është për gjithse atire, po nëse paska që vrasin, unë jëmë tu. По ова сведоштво реагираше лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски. На социјалните мрежи вели дека вистинска катастрофа се заканите по живот кон Ибин Емшиу да не сведочи за фрапантната вистина за мувласаниот искапан здравствен систем кој доведе до катастрофа. Во однос на заканите од СВР Титово за Канал 5 потврдуваат дека нема официјална пријава, но по објавата во медиумите, полициски службеници се испратени да земат податоци, а по анализите ќе се постапува по случајот.